Благодарам, господине Џафери. Реагирам процедурално затоа што во дискусијата на премиерот имаше класична закана кон опозицијски пратеници. Не, сметам дека требаше... Ај ќе ве почекам да завршите, затоа што вас ви се обрати. Ама за вас ви зборам. Знам дека ме слушате. Председателе, реагирам до вас затоа што ова што сега се случи е класична закана кон опозиционен пратеник од страна на председател на влада. Сметам дека требаше да го сопрете премиерот на владата, посебно во делот кај што испраќа директни закани врз пратеник од опозицијата. Ако сметате дека треба да ја замолкнете опозицијата, кажете да излеземе, па терајте си сами седници како во Северна Кореја. Меѓутоа, да кажува премиер дека има одредени индиции за одреден пратеник, мислам дека тоа е работа на друга институција, а не на председател на влада кој што со ова што го направи сега испрати класична закана не само кон пратеникот Јанушев, туку и кон целата опозиција. Затоа ќе ве замолам да во наредна ваква прилика или во наредна ваква ситуација реагирате, затоа што во државата има строго диференцирани улоги на која институција која што работи. Ако сметате дека ќе продолжи адвокатот на премиерот да се среќава со судии и да донесуваат одлуки надвор од судските инстанции и судските згради, продолжете. Меѓутоа, сметам дека вие барем како председател на оваа институција треба да го заштитите интегритетот на пратениците во оваа зграда. Благодарам. Јас првиот ден ви кажа